Симона, добре да е на Жешко столче. Здраве, Найдо. Благодарам за поканата. Иве, нели, аз и ти заедно да се скупиме по кресите обвърски. Никакво е договарањето, меѓутоа Иве изпадна. Хвала ти што најде време да бидеш моја гостинка. Па да почнеме. Ти си докторка и пејач. Како балансираш меѓу овие две професии? Знаев дека ова прашање. Значи, не сум била до сега на интервју кај што не ми го поставили ова прашање. И секогаш никако се привликува истиот одговор, а тоа е дека веројатно жилбата, дека сакам да успеам на двите полиња и упорноста, па така и никако успевам да се снајдам со двете улоги, но со двете обврски. Последно те видовме на Макфест. Како си задоволна од твојот настап и како пројде песната? И како проаѓа уште? Па песната, искрено ти кажам, уште проаѓа. Ке видиме нели допрва и се надевам дека поради тоа дека е баш мокна песна и носи една поразлична порака, дека ќе си го најде и својот пат до сите оние кои што им треба во овој момент. Додека за настапот, лично сум презадоволна, затоа што онака како што го замислував, така и испадна. Вложив доста енергија, се потрудив. Обично кога се спремам и за такви настани, не сум баш нели што ќе биде пред до 12 па тоа. Секогаш гледам да има некоја порака и приказна и се спремам, па може би доста време на настап. Настапите кажуваат дека си добра со музиката. Задоволните пациенти дека си одлична докторка, но каде повеќе е Симона Симона? Симона Симона е повеќе, искрено да ти кажам, па не знам, и музиката и медицината. Никако двете професии се ја привликувам на некој начин на смевката од луѓето и е поврзана нели со луѓето, односно еве нели кога сум во улога на доктор и кога имам нели пациенти. Тогаш сум стрикна дека гледам насмевка на нивните лица, нели кога ќе го решам проблемот или па еве кога естетски ќе подобриме нивната кожа или ќе го добијат оној изглед кој што го сакаат. Додека па со музиката, емоцијата што добивам јас на сцена и која што давам, па не може и тоа никако да се опише и не можам заради тоа да одлучам. Веројатно Симона не може ни без едното ни без другото. Симона е двете. Покрај сето ова си и мајка. Како успеваш сите три работи да ги вклопиш во едно? И како се снаоѓаш со Стефан и со Никол? Па најверојатно успевам затоа што нели како што кажав желбата, упорноста, а и поддршката нели од најблиските. Сепак семејството ми е на прво место и имаше нели еден период каде што се посветив повеќе на нив, особено кога сум во слободно време, кога сум дома, гледам на тоа да бидам стварно посветена мајка. И некако сум баш и за мене некој знаат да кажа дека сум онака control freak. Дека сакам се да биде онака како што јас сум го замислила и не сакам да има одсутни моменти од нивниот период, односно нивното растење каде што не би била јас присутна, па никогаш понатака во животот да ми биде и криво дека нели може би да се обвинувам за некои работи. Така да веројатно пак како што напоменав дека веројатно поддршката од семејството што ја имам и комуникацијата со Никола и со Стефан кој што сум ја изградила и ме разбираат, знаете, се радуваат нели кога ме гледаат, веќе сега разбираат нели кога ме гледаат дека настапувам или па кога ќе кажам мама оди на работа, некако заедно со сето тоа ми подобрило и односно ми се склопиле сите коцки да можам да успевам на сите полиња. Дали си строга мајка? Па да. Искрено да. Да, затоа што сметам дека сепак мора да се знае на релација дека родителот е родител, детето е дете. Сега не строга во граница нели кој што не знам би било травматично за детето, но меѓутоа сакам да си има еден основен бонтон и сакам онака како што јас сум била растена, да се почитува, да си има еден почет, да се изгради еден тој однос родител дете и во секој случај значи да знаат да ги ценат правите вредности во животот. Поради тоа сум и така строга мајка, не сакам од старце да им биде дозволено. Па замислете пример ако сега нели ги разгледам и дозволам се да прават, што ќе биде понатака во животот. За тебе никогаш немало скандали, но каков е твојот коментар за колегите кои што ја градат својата кариера врз скандали? Па секој си го одлучува и си го бира својот пат. Немам никакви значи предрасуди за тие што се одлучуваат по тој пат. Сепак сметам дека може би талентот и она како сакате вие да се представите е присудно. Мислам дека патеката која што е со скандалите е краток пат, односно кратка кариера, додека за да изградите нешто поголемо, тоа носи поголем труд, да кажам. Секако дека не може оденнаш да биде се,
но меѓутоа дека бара нешто подлабоко, односно бара повеќе да се посветите и да се потрудите. Кажа сама дека си фрик контрол и сакаш да е се под контрола. По прашањето ми е вистина ли дека кој имаш некој важен напад, настап, кој имаш некој важен настап, знаеш да бидеш досадна за секој детал, да паничиш дали се ќе биде како што треба. Па да паничам не, но меѓутоа знам, да, ете така да бидам досадна, обично од луѓе кои што знам дека еве се дел од тоа, мислам ми значи нивниот коментар, ми значи нивниот совет. Секога знам да прифатам критика и совет, но на крај сепак ја донесувам само одлуката. Не оставам ништо на случајности, обично гледам се да ми биде испланирано и затоа што сметам дека за ништото да биде добро и да го добие што викам тој сјај, мора да се обрне внимание на деталите, затоа што деталите се тоа кои што го прават ништото да биде најубаво. Многу дами низ градов поминале низ твоите раце. И ги имаш доста луѓе средено. Што значи за тебе насмевка? Задоволна жена или може би повеќе ти носи задоволство полното срце и полниот джеп? Па не, искрено ти кажам задоволна жена. Нема ништо поубаво од која ќе видите една жена дека сте направиле да биде насмејана, срекна и задоволна. Затоа што тоа е тоа што на некој начин мене ми го полни срцето, а понатака нели џебот, отколку нели само да гледам да излачам од луѓето, односно и гледам како пари на некој начин, а квалитетот да не го гледам. Ке тебе знам дека доаѓаат многу познати фаци, нема да откриеш кои се. Дали доаѓаат повеќе мажи или повеќе жени? Па добро, сега жените повеќе да, затоа што се нели посетливи во делот кога станува збор за убавина, естетика и така натака, но она што во последно време ме изненадува дека доста се застапени мажите, дека знаат нели што значи убавината, односно не е повеќе табу тема дека мажот треба да изгледа старо и дека треба нели неговата кожа да не добива него онака како што заслужува, туку напротив се грижат, односно да имаат убав изглед, кога ќе ги видите да изгледа значи здраво и свежо. Не значи дека нели дека мажот ако и прави некои естетски услуги, дека тоа мора да биде нели филери, дека мора да биде нападно, дека мора да биде виштачки, дека сите ќе го познаат дека нешто правил, туку напротив го подобруваме квалитетот на кожата и да изгледа значи поодморено, поубаво, односно да бидат онакви како што биле во младите години. Сега да те вратам малце на музиката. Имаш препознатлив стил. Дали можеби сакаш да излезеш од таа комфорна зона и можеме да те видиме во некој друго свет? Па да, комфортот секогаш носи добри резултати на некој начин, затоа што и изненадува, нели? Затоа што излегувањето нели од комфортот изненадува, затоа што можеби ќе откриете нешто што не е карактеристично за вас, а и можеби не знаете дека го носите во себе. Меѓутоа да, и планирам да има некои така да речам на некој начин експерименти кои што би ме покажале во некоја поразлично светло, односно подруг можеби стил на музика и така натаму. Подеднакво добро пееш и народно. Дали можеме да очекуваме да изведеш некоја таква песна? Па искрено ти кажам да, затоа што многу долго време тоа сакам да го направам, но никако не сметам дека треба да брзам. Сум сватила дека подобро е и поубаво се осеќам и ја давам емоцијата кога учествувам, мислам дел од компонирањето на самата значи песна, како што беше овој пат за Мафестовската, се посвети целокупно на аранжманот и некако кога ја пеам, го усеќам тоа од внатре што сакам да го пренесам. Така да би направила на таква песна, затоа што тоа ми е голема желба и талентот го влечам од дома во тој сегмент, така да да. Ретко луѓето знае дека знаеш да свириш и виолина и дека по дома свириш виолина. Дали некојаш би собрала храброст и би излегла на сцена со виолина? Па да ти кажам, собрав храброст и излегов на Маквас, тоа беше пред не помнам точно колку години, мислам дека пред короната ли беше така. Но меѓутоа да, еве, многу не знаат дека свирам виолина. Виолината ми е уште од нижо музичко како инструмент, многу ја обожавам, а во моментов немам премногу време да се посветам, но би сакала и понатака низ моите проекти да се вметне виолината. Какви се твоите планови за понатака? Што после песната на Макфест? После песната на Макфест сакам повеќе да се посветам на музиката. Како што кажав, да има песни во кои што ќе учествувам лично јас, односно дали тоа би било нели текст, дали тоа би било аранжманот, мелодија и така натака.
Затоа што предходно, нели, секако кога имав песни, но меѓутоа никогаш не бев целокупно присутна, односно да делувам врз сегмент некој како што аранжманот или текстот. И сега сакам она што јас го чувствувам, тоа и да го принесам, така да следни проекти би биле песни кои што би била дел, нели, не само како изведувач, туку и автор. Сега имаме неколку прашања од Инстаграм. Добро. Првото е, какво е твоето мислење за моменталната македонска сцена? Па, моментално искрено и сум пријатно изненадена, затоа што на некој начин едно време музиката некако спластана благодарение на нели помладите изведувачи, некако ја издигнавме на повисоко ниво и ве, како што гледате нели на секоја недела имаме промоција на нови песни така натака, што значи дека пак се издигнува на некоја повисоко ниво што било претходно. Какво е твоето мислење за новата музика? Од типот на овие што се што работат повеќе битови, српска, так. Нели ги преработува доста? Милосот балкански, балкански, тоа што се провликува значи низ песните, на некој начин ние сме балканци. И фактот дека тоа многу подобро поминува отколку моментот кога сакаме да го внесиме оној да речам странски дел, односно музиката нели англиска која што сакаме да вметнеме. Така да чим добро поминува и ако самиот изведувач се пронаѓа во тој стил, онда зошто да не. Омилен настап на Макфест. Кога бев дебитант, со како да заборавам. Исто така после кога што имавме настап заедно со Илија Карадаковски, со нивниот танцов клуб. Тоа беше доста исто извонреден настап, но меѓутоа тоа што беше присутен оркестарот на Макфест и последниот. Некој што ја нервира од естрадата? Оу, немам таков лик. Јас верувајте сум на тоа поле сум малку човек кој што не замерувам никогаш, не судам никогаш, затоа што не знам човекот како се чувствува во тој момент или па, например, од кај ги влече фрустрациите и така натака, но верувам дека секогаш има оправдување зашто така се однесува или, например, би коментирал за некои работи, а и секој има право на своје мислење, така да тоа не ме допира, затоа што многу ми е важно тие што се до мене, односно моето семејство, да знаат што значам и нив да не ги повредам. А верувате да обрнувам внимание на тоа дали некој или што кажал за мене или, например, да ме нервира, не. Повеќе сакам да бидам пријател со сите, отколку да бидам непријател. Значи не да допираат рекла казала моја? Па искрено не, затоа што некако знаете, треба да се осетите еден момент во животот кај што би ги надраснале тие моменти, секогаш ќе има рекла казала, вие на никого не можете да ме оспорувате, да ве озборува или не. Например, денеска е толку лесно, посебно значи со сите достапни апликации што постат така натака, ако некој сака да створи некој лошо мислење или лоша приказна за вас, тоа може. Но меѓутоа, како човекот после тоа ќе се осеќа, а и нели знаеме тоа дека кармата не е случајна, нели се се врти, се враќа. Нека проба, што викам, но меѓутоа сметам дека тоа е само губење време и една негативна енергија на која што нема потреба тоа да се го правиме помеѓу себе. Јас сум човек кој што секогаш го признавам она што е добро и сметам дека доброто со добро се враќа. Ти благодарам многу што беше моја гостинка, што одвои време. Мислам дека пројдовме добро. И благодарам и на тебе. И ти благодарам уште еднашка за поканата и се надам дека ќе се видиме повторно. А и стварно мислам дека предобро поминавме. Те чекаме со нови проекти. Се надевам за брзо. Фала ти.